Тоа беше информацијата од УХМР, која што ја добивме ова утро за времето викендов, но и за тоа какво време ќе не очекува на стартот од следната работна недела. Одиме со првиот разговор во Македонија на утро, разговор тука во студиото. Ќе го поздравам мојот гостин. Навистина, големо задоволство е што ќе имам еден ваков разговор следниве 20 минути, малку поуникатен. Ќе пренесем една навистина инспиративна и убава приказна, која што знам дека пиеки го вашето саботно утринско кафе, ќе ве воодушеви и ќе ве задржи пред екраните на македонската телевизија, односно на вашиот јавен сервис. Димче Ацков го изгради првото еко село во Македонија. За оваа приказна значи нам нема кој некој што не слушнал, барем и наслушнал изминатиот период кај нас, но затоа сега во детали ќе раскажеме неговата инспиративна приказна и ќе раскажеме нешто повеќе за неговото секојдневие. Димче, добро утро и благодарам што ни дојде утро во од твоето еко село, иако преку викенд сигурно имаш малку повеќе обврски. Добро утро, добро ве најдов. Па ја обично секогаш имам исто обврски, односно како ќе почне денот, така е, немам не, како во градот, живам така, слободен живот, да. Така, тоа е предостарен мојот живот, да. Кога се подготвувам за интервјуто, прочитав неколку твои интервјуа за голем број на македонски медиуми портали. И еден портал имаше напишано, вели, своеволно решил да го напушти градот, а благодетите на современиот свет и удобностите на новото време и да започне нов живот. Но јас не би се согласил со нешто во реченица, вели, благодетите на современиот свет и удобностите, бидејќи ти ги уживаш благодетите во моментов според животот кој што си го живееш. Е така, да, убаво го примети тоа. Јас осеќам така дека сум почестен што живеам таков живот и ја не се согласувам, меѓутоа они мислат на технолошките удобности, затоа што луѓето се поврзани само со технолошките придобивки, а не гледаат духовните придобивки, сопствениот развој, сопствениот раст, сопственото расположение. И мислам дека си во право, а јас осеќам многу посреќен, многу поисполнет од кога живеам во природа. Осеќам дека сум по-комплетен, по-цел. Така. А и ние да бидеме по-комплетни, подготвивме неколку фотографии, материјали кои што ги објавуваш и на социјалните медиуми, за да уште повеќе така и визуелно ги запознаеме со приказната нашите гледачи. Но ајде да почнеме поред. Како доаѓаш до идеја да го основаш првото еко село, да заминеш од Велес, предпоставам дека во Велес живееше до тогаш, и ете, да го замениш до тогашниот начин на живот со тотално нов начин на живот, бидејќи во едно од твоите интервјуа велиш дека, нели, живеам во куќа од кал, без довод на струја, пијам вода од свој бунар. Се сам, произведуваш собствена храна, да. Не ти треба ништо од урбаните. Епо, токму тоа што го кажа, да, големиот притисок во градот е токму тоа од сметките, од потребата да се работи цело време, работа што не ја сакаш. И од истражувањето видов дека човек, ако не го прави тоа што го сака, се му е джаве. Јас сфатив дека сакам да сум во природа, сакам да сум поблиску до самата природа, сакам да сум до река цело време, сакам да сум во контакт со земјата, а сето тоа го немаше во градот. И промената ми случи, јас од кога отидов на мојата дедовина, значи кога стапнав на мојата дедовина, ја осетив прекрасна енергија. Таму се попотекло? Таму сум, да, јас сум сега на мојата дедовина, кај што оградам еколошкото село. Така? И прво почнав да истражувам за градби, видов дека овие конвенционални градби од бетон и од железо се многу скапи и се многу нездрави. Почнав да истражувам и дојдов до се вратив назад, отидов напред, секаде истражував и дојдов до сознание дека може да се направи куќа од земја, од материјал што го има секаде околу нас бесплатно скоро. И јас почнав да градам еколошко село без финансии, со рециклирани материјали и се до сега што сум направил го држам тоа темпо, значи највеќе од рециклирани материјали и без финансии. Куќите ги градиш баш и ме кажа во неформалниот разговор од кал, од сено. Куките ги градам, да, од мешавина на глина, на слама и на песок. Тоа се прави смеса од кој што може да се формираат зидови, а за кров се користи вар, се користат камења, се користат дрвја од околината, паднати дрвја. И така, нашите предци долго време си градале сами куќи, затоа живееле во палати. Па еден денес уште, за жал, поголем дел се руинирани, но не целосно распаднати. Тоа докажува на квалитетот, на истрајноста. Истрајноста плюс и тие се енергетски ефикасни објекти, посебно во ова време кај што има криза за енергија. Објектите од земја се енергетски ефикасни. Например, кај мене зимно време температурата на куќата не паѓа под 10 степени. Лето, зима си цело време таму? Јас сум си таму цело време, да, поблиску до земјата, обкружен со земја, заземјан цело време, дури и подот ми од земја. Кога почна да го градиш домот? Домот век пред 5 години почнав да го градам. Ама јас го градам кога имам време. Напоредно правам и работилници,
правам и други објекти, одам и помагам на други места, советувам луѓе кои што сакаат да живеат самоодржливо, одам помагам кај луѓе. До сега сум бил над преку, може би 20-ти на луѓе сум посетил, може и повеќе, и сум им помагал во изградбата на свој дом и во првиот чекор кон самоодржливост. Јас кажав, ова не е само твој начин на живот, твоја среќа, туку е еден вид на мисија за да нели ете на луѓето кои што сме залутани помеѓу селото и градот, помеѓу природата и ова секојдневие кој што се живее во градот, твоја мисија и твоја цел е да ги насочиш, да им го покажеш патот каде може во едноставните нешто да се ја најдат среќата. Барем јас тоа така го разбирам. Епа, јас кога тргнав на овој пат, јас немав од кој да учам. Се беше скапо, треба да платиш работилници и почнав сам. И сега кога стекнав знаење, јас се трудам тоа знаење да го споделам со луѓето, да им помогнам да го направат првиот чекор. Така. Ајде малку околу организираното секојдневие. Јас напоменав малку, нафрлив на почеток. Храна своја, вода своја, струја своја. Како тоа изгледа? Како ги основните работи како ти се организирани? Епа, за да може нели ни секојдневието да ги извршуваш обврските. Кажавме струја имаш преку фотоволтаици, да? Да, струја имам преку фотоволтаици. Вода на својот роден ден имаш ископано, баш вода... имаш најдено на ден на твој роден ден. Вода имам пумпа од порано. А сега почнав да си копам бунар и лани токму на мојот роденден на 11 април јас дојдов до вода. Значи, самата природа ме почасти со вода за мојот роденден и сега веќе имам и бунар од кој што црпам вода. Секојдневието ми е лесно. Значи, моето секојдневие е лесно. Да стане секој ден да одиш на работа во утринските часови, да се возиш со автобуси е многу тешко. За мене тие луѓе се херои, за мене тие луѓе се јаки луѓе. Знам колку е тешко седат. Сите мислат дека мојот начин на живот е тежок. Мојот начин на живот е многу лесен во споредба со тоа што го живеат луѓето. Да стане секој ден, да одиш да правиш нешто што не сакаш, да седиш на некое место. И моето секојдневие е многу лесно, не е организирано, затоа што се имам во непосредната околина, имам струја, имам вода, имам храна. И многу едноставно секојдневието. Многу убаво си замислувам колку би било фантастично вака пред се кога е зима, кога е тмурно, кога е влажно, кога врне да испиеш едно кафе таму во на тоа место. Колку е сигурно во одишувуваш. Добро, убаво е, да, сето тоа, има и лоши страни, мислам лоши страни, тешки страни во кои што треба се сам да направиш. На пример за кафето, на пример јас палам оган. Јас сум голем кафетијач наутро, затоа и веднаш те понудив кафе кога дојде, но кажа дека не си љубител на кафе, но да. Треба човек ако сака да се стопли вода за кафе, треба да се запали оган, да, па има некои предизвици, не е така како на филмовите. Се романтично, се готово. Има некои предизвици, ама тоа те гради. Те прави од собајле да си витален, да си раздвижен, да треба да станеш да правиш нешто. Јас не пијам кафе, пијам чај од чикорија. Тоа е растение кое што расте во мојото колен, исто ми го дава природата. Само испаѓам го, берам и го варам. Човек кој што живее животен стил како тебе, нема шанси да не ги сака животните. Знам дека си имаш кучиња. Така? Имам, да, кучиња, мачиња, имам и еден спасен овен кој што го чувам, Спирит. Да, сакам многу животни, поврзан сум со животните, затоа што јас сватив дека човекот треба живее во симбиоза со растенија, со животни и со луѓе. Кога му фали нешто, он се осеќа празен. Има едно кученце тука во близина на македонската радио и телевизија, веќе 3 недели како се запознаваме. Гледам дека е многу исплашена, најверојатно нас луѓето, нели, ете кога ги бркаат, кога ги малтретираат. Било и... едно кафенко ако беше не, тоа. Не, едно бело има и секое утро пред работа, секое утро, 6 дена колку што ми се работни во неделата, му носам храна. И многу почна интересна нашава дружба, на почеток се плашеше да ми приде и го забележувам во ден, само по чекор, дури са бајлево го добив првиот бакнеш, краток од кучето, така да... Колку убаво тоа, колку убаво тоа поврзано со и така ми почна убаво денот, тоа чисто сакам да дадам една споредба. Димче, ти си еден од оние сонувачи кои што, ете, ако можам да сватам, своите сонови сака да си ги оствари во реалноста и ете таков живот живееш. Еден од твоите соништа е да создадеш вечна шума. Велиш се наоѓам во срцето на Македонија. Сакам да го направам тој проект. Што подразбира тоа што ти е следна цел? Да, јас сум сонувал за еко село, веќе го создаде. Затоа знам дека ќе биде и вечната и шума, ми ја спомена да и претходно. Сакам да помогнам на амбиенталниот воздух во Македонија затоа што е многу лош. Јас се наоѓам во центарот на Македонија. Околу моето еко село има земја која што се продава. Едноставно сакам да купам таа земја, да пошумам со најразлични дрвја така. И да оставам во аманет нивните генерации да се грижат за неа. Значи, на тој простор да има вечна шума и понатаму само да се шири таа вечна шума. Да зафати цела Македонија.
Сега засега ми само центарот да го окупирам на Македонија и да го сменам амбиенталниот воздух на Македонија. Од малите нешта се почнува. Полека. Така, велат големите сонувачи секогаш почнуваат и од најмалите нешта како велат. Мојот почеток е тоа да купам земјата од околината за која што собирам средства веќе една година собирам средства. И се надевам дека ќе се оствари. Нашите македонски поговорки се многу поучни. Не за џабе рекле капка по капка вирче. Така, прекрасно. Често родителите си се на гости, тоа го гледам на социјалните медиуми. Јас си лично ја познавам и вашата мајка. Имате прекрасни родители. Благодарам. Сигурно уживаат кои ќе дојдат на гости. Таму и се гордеат со тоа што... Од градот, да. Mm-hmm. Затоа што луѓето се многу време поминуваат во градот. Ја организирам на различни активности, mm-hmm. како што се работилници, како што се беседи, дружења. Кај што пробам да ги излечам луѓето од градот, така и моите родители. На почеток беа скептични, меѓутоа сега се почесто доаѓаат и ми убава енергијата. Дори и без покана, сега веќе сами си идат кога им е потреба. Значи има ефект тоа, да, што го так, правам. Често те посетуваат луѓе, доаѓаат и странци. Ако на почетокот, нели, приказната како и нормално, ја почнуваш сам да градиш, веќе после 5 години тоа не е така. Сите добронамерници и луѓе до кои што допрела приказната, барем на неколку часа ќе дојдат и ќе те посетат. Како тоа го доживуваат таму? Што велат странците за... Добивам голема поддршка и многу љубов, највеќе од нашиот народ тука. Да. Многу љубов добивам од нив, значи многу поддршка, нема некој што не ме позвал што не рекол браво, така треба. Значи гледаат сите нешто убаво и ми даваат поттик. А странците се воодушевени од тоа што ние не го цениме. Прво нашата архитектура стара се воодушевени од шумите, од планините. И странците се едноставно воодушевени кога дојдат тука. Они остануваат без зборови, они само седат и гледаат, ја впиваат околината. И велат не знаете што имате, не знаете со што сте богати. Они не учат нас да си ја сакаме нашата земја преку нивните очи. Јас преку очите на странците повеќе ја сакам нашата земја, се повеќе и повеќе, затоа што они го гледаат убавото во нашата земја. Ние се фокусираме на ситници. Да, за жал колку и да еколошки ја имаме самите, за жал, уништено земјата, бидејќи имаме отпад, фрламе на секаде. Само ние чекаме од институциите тоа да го исчистат, меѓутоа не гледаме колку ние загадуваме, но и покрај тоа странците, покрај тоа се што го гледаат, велат вие не знаете каква убавина имате тука. Да, низ нивните очи Македонија е таква каква што е, да, реално. Ние имаме огромен потенцијал посебно за туризам, тој инком туризам, да ги угостиме тие странци, да им дадеме нешто различно. Затоа што нив им е досадено да шетаат веќе по тие спа центри, хотели. Они бараат сега нешто по-еколошки, затоа што следува такво еколошко време. Имаше земјоделска револуција, индустријска, сега следува еколошка револуција. Да, и луѓето мора да го прифатат тоа, дека иде такво време, кај што ќе се гледат на работите ни с еколошка призма. Со еколошки очи странците токму тоа го бараат и ние тоа имаме да го понудиме. Ние имаме први еколошки град би можеби во светот. Нашите предци од секогаш градале со земја. И ние едноставно треба да го зачуваме тоа и само да им го дадеме, например, на странците. Но тука зборуваме и за здрав и долг живот. Нашите предци кои живееле порано во селските средини за многу болести со кои што денес ние се бориме во ова модерно време не ни знаеле. Епа така се говори дека не знаеле, гледајќи по тоа колку работеле, колку долго живееле, тоа е точно, да. Затоа што самата куќа, самата земја го прочистува воздухот, ти дава некои минерали што ни се потребни низ воздухот. Самиот мирис на земја велат е многу здрав. Самиот мирис, самата да, земја што ќе чувствуваш. Да, доплен смирено, да. Да, да, так, велат дека убаво влија. Што велат повозрасните од околните села, кога ќе дојдат да те посетат? За повозрасните ме интересира. Повозрасните уште се држат во некој свој меур. Во некој свој меур се држат, уште не го прифаќаат тоа баш дека е возможно. И им на прв поглед им е чудно, ќе им кажам, живеам во куќа од земја, направена во купола од земја, во хобит стил. И им е чудно, меѓутоа, кога ќе дојдат, енергијата ги менува. Стануваат поразговорливи, поотворени и прифаќаат. А на почеток се чудат, кој им кажеш, како секој човек се чуди. Човекот сака да види. Така, велиш дека, исто во едно од твоите интервјуа, јас бев урбано дете, не знаев мотика да држам и не знаев како се одгледува зарзават, но го сменив стилот на живот. Ова е доказ дека ако се сака, може да се научи. Да, токму така. Значи, самата земја, самата енергија ќе те води. Ние го имаме тоа во нас, во нашиот ген. Ние имаме стар ген, јадници години стар, ние сме стар народ. Ние имаме многу знаење во нас. Само треба да отидеме на земјата. Да видиме зашто не бива. Да видиме зашто не бива. Треба да пробаме. Ако не ни успее едната година, па да пробаме наредната година, да садиме нешто и ќе ни успее евентуално. Што садиш? Што имаш? Што успева таму? Одгледувам се што може, од патлиџан до чушка, до се што може, до лубеници, до дини, до компир, до се што ми треба за да оформам една исхрана, јас одгледувам. Продат лето е сигурно по-лесно, нели бавча си
кинеш веднаш, ќе го собереш плодот, ќе си направиш јадење. Есен, зима, подготвуваш зимница, како тоа се организираш, научи да правиш зимница, тоа го преферираш? Се научив и да, се научив си правам зимница и сушам многу овоше и јадам јаткасти плодови, затоа што јас сум претежно на жива исхрана и јадам сушено овоше и јаткасти плодови зимно време, како собирам исто така и печурки, печурките ми се делат исхраната. И се што дава природата, има природата, таму чаеви еден, да, куп сигурно убави билки. Многу, да. Многу дава природата тука. На отприлика ми кажа на неколку километри си од градот. Да, локацијски не те прашав, да, каде се сместен точно. Тоа е поранешното село Долно Ризари, 5-6 километри од Велес. Жители има, верувам, во селото? Во Долно Ризари само јас сум, да? Жител, да, нема ништо жител... тоа е. Има река? Скрос напуштено село, има река Тополка, да. Така, добро. Убаво е да дојде човек да те посети, убаво е да го искуси животот кој што таму го живееш и ете да докажеме дека светот се менува и дека луѓето се повеќе и повеќе се вртат кон природата и кон тоа што нас не создало, на што заборавивме. Да, затоа што ние од таму потекнуваме, ние потекнуваме од природата и се враќаме таму кај што се осеќаме најубаво. Кога си во природа, се осеќаш како да си со најблиската фамилија. Тоа е многу чудно чувство. Мене требаше време тоа да го осетам. Меѓутоа, по некој време почиња се повеќе да го осеќаш и не можеш да го негираш. А, например, дека сум со луѓе, некојаш во град сум се чувствувал како да си сам. Многу е тоа чудно. Треба луѓето да го осетат. Затоа на сите им кажувам, одете во природа, седете во природа, поврзете се со природата, ќе ви го даде тоа што ви фали во градот. Сигурно, ако има ситуација во овие изминати 5 години да одиш да преспиеш во град, сигурно... Ти фали веднаш што од прва вечер, ти фали тоа се таму. Ти фали тоа, ти фали таа тишина или предизвик ти е? Не ми е предизвик, туку почнав да гледам убавите работи во градот. Прето кога бев во градот, гледав само негативните работи. Сега кога одам на еден ден, се ми е убаво. Ке видам комшија, ке го поздравам, некој другар. И некако почнав да го ценам и градот повеќе. Значи природата ми помогна да си го сакам и градот повеќе, и татковината, и областта во која живеам, се. Многу благотворно ми делуваше мене природата. Ти благодарам за тоа што утрово ни дојде од местото каде што си живееш, од местото каде што екзистираш и покрај тоа што секојдневно си бара обврски, посебно кога човек живее во таква средина. Ете, јас сум дете кој што има пораснато во село, родителите му живеат на село и знам дека секојдневно, било да е пролет, лето, есен, зима, има работа, има обврски, убава работа и убави обврски, така да навистина го цениме тоа што утрово дојде тука во интерес на нашите гледачи да ја раскажеме твојата приказна и да ни внесеш една убава и позитивна енергија вака преку екраните оваа сабота. А да знаеш дека наскоро ќе те посетиме и со камера ако дозволиш. Ние погледнавме неколку фотографии, мислам повеќе фотографии беа, но друго и да го доловиме тоа преку видео и преку еден в прилог да видат нашите гледачи зашто ние разговаравме ова утро во Македонија наутро. Ви благодарам и вас на поканата и за можноста да споделиме мојата приказна на Македонија. Се надевам дека ќе мотивираме некој, ќе инспирираме повеќе млади луѓе и секој што сака може да ме посети, моите врати се отворени за секој добронамерник. Да кажем уште еднаш каде си лоциран и верувам дека си и достапен на социјалните медиуми. На социјалните мрежи да пише, сум достапен, така? Да, може слободно Димче Ацков сум на социјалните медиуми. Јас сум 5 километри после Велес. Патот на кај Богомила, Долно Ризари областа, секој добронамерник е добре дојде.